Добро дојдовте во уште една нова Телма амбуланта. И денеска несебично ќе му посветиме внимание на вашето почитувано здравје. Знаете дека преку овој блог секојдневно ве информираме на различни теми од областа на медицината со различни еминентни лица од докторската фела. Така ќе биде денеска, ќе зборуваме на тема која е особено значајна околу новороденчињата, околу мајчинството, но и околу новите рожби и оние кои што се наоѓаат во една блажена состојба. Денеска ќе зборуваме за предвреме родените деца. Што представуваат истите, што представува овој момент воопшто и за мајчинството, но и за плодот. Кои се најчестите причини поради кои понекогаш може да имаме и предвреме родено дете. На оваа тема денеска во Телма амбуланта ќе зборувам со примариус доктор Душко Фидановски, педијатар од клиничката болница Аџбадем Систина. Добре дојдовте во Телма амбуланта. Добре. Ајде да разјасниме еве на самиот почеток кои деца се нарекуваат недоносени. Ако земеме дека нормално бременоста треба да трае од 37 полни недели до 41 недела, тоа е оптимален период кога настанува породувањето. Велиме дека се работи за породување на време. Се што е пред тој период, значи пред полни 37 недели, веќе се смета за предвремено породување. Децата кои што се раѓаат во тој период се нарекуваат недоносени или предвреме родени деца. Значи, уште еднаш повторувам, комплетни 37 недели, тоа е по дефиницијата што ја дава практично Светска здравствена организација. Сега тука има три подгрупи обично на недоносени деца, во зависност од тоа колку порано, колку предвреме се родиле, припаѓаат на една од тие три подгрупи. Едната група се деца кои што се блиску, да речам, до термин. Тоа е 33 до 37 недели, или така наречени умерено недоносени. Втората група деца кои се родиле меѓу 28 и 32 недела од бременоста, тоа се веќе доста недоносени деца, обично се тие со тежина веќе и под 1500 грама, а во претходната група, што ја веќе спомнав, се деца со тежина меѓу 1500 и 2500 грама и најниската гестацијска возраст, односно децата кои се најмногу или екстремно се недоносени, тие се оние што се раѓаат пред 28 недела од бременоста, тоа значи некаде пред 7-миот практично месец од бременоста, во 5-ти, во 6-ти месец. Тие се значи екстремно незрели и најчесто се тие со тежина која што е помала од 1000 грама, што представува навистина голема незрелост. Значи тоа се тие три подгрупи обично на кои припаѓаат овие деца недоносени. Вообичаено се делат значи во такво, за да знаеме во зависност од тоа колку предвреме се родиле, колкав е ризикот за понатаму за тие деца. Да, секое случување, секоја состојба си има и своја причина. Кои се најчестите причини за една ваква поделба и воопшто за од случај до случај? Споменавте има различни видови на случаи, понекогаш малку и предвреме родени деца, во некои случаи дури порано и од тоа што е стандардно предвреме, но се си има своја фактори причина. Има многу броени кои може да доведат до предвремено завршување на бременоста, на породувањето. Најчесто се од страната на мајката, на бремената жена. Секако би ги спомнал пред се хроничните болести кај жените кои што може да доведат до предвремено породување, како што е например дијабетот или хипертензијата. Понатамо инфекциите кои може да настанат во текот на бременоста, исто така се многу чест ризикофактор за такво нешто. Аномалиите на уринарниот или пред се на гениталниот тракт кај жената може да бидат причина за недоносеност. Повеќе плодната бременост обично завршува предвреме, значи кога има повеќе од еден плод, 2 или 3 деца, така наречени близнаци или тројки и така натаму, значи тоа најчесто завршува предвреме? Најчесто завршува предвреме. Тоа е поврзано па со фертилизацијата инвитро, значи со вештечкото оплодување. Исто има големи шанси да на тој начин зачната бременост да заврши предвреме. Голем број на социоекономски фактори, да ги наречам, начинот на животот на бремената жена, условите во кои што живее, исхраната, возраста,
Значи ризична возраст е пред 18 години или после 35 години, веќе ризикот се зголемува за таквата жена доколку забремени да заврши бременоста незина пред време. Понатаму изложеноста на штетни агенси како што е пушењето пред се на прво место, употребата на алкохол, дроги и разни медикаменти. Значи тоа е вака грубо да речам една од најчестите причини кои може да доведат до предвремено породување. Да зборуваме за дел од овие пороци за време на бременоста или Да, пак за време на бременоста. Постојано и пред да се За време на бременоста. За време на бременоста? За време на бременоста, секако ги има за време на бременоста, тие биле присутни и претходно, односно во текот на репродуктивниот период. Не мора да значи има од случај до случај. Да, не мора, меѓутоа да, секако. Оние кои што продолжуваат секако. со Ризикот е уште поголем. Да, колкав процент на деца се раѓаат пред време, според вас се раѓаат недонесени? Процентот варира зависно од кој дел од светот ги реферира и во зависно од условите во кои што степенот на медицинската грижа на бремената жена, меѓутоа се реферираат проценти некаде од 5 до 18%, дека се деца кои што се недоносени, односно припаѓаат на оваа група. Средно би рекле дека во светот некаде процентот последните години или податок од 2016 година е дека некаде околу 10% од децата се недоносени, се раѓаат како недоносени, што би значило 1 од 10 деца се раѓа како недоносено. Или некаде околу 15 милиони деца годишно во светот се раѓаат пред време. Да, еве гледаме еден видео материјал, ова е целиот процес на зачнување на плодот. Можеме заедно да го искоментираме. Да, ова се повеќе слики од следењето нели на бременоста, што е многу битна, бидејќи сите овие ризикофактори кои што ги спомнав, зошто ги напоменав, бидејќи најголем број од нив, ако не и сите, може да се влие на нив, така да доколку е бременоста контролирана и водена како што треба, многу голем број од тие ризикофактори можат да се отстранат, да се намалат и на тој начин да се намали ризикот од предвременото породување. Затоа е многу битно, бидејќи предвременото породување е состојба која може да се превенира и затоа е потребно да се знае кои се тие ризикофактори, бременоста да биде следена редовно од под соодветен стручен надзор, значи од гинеколог акушер. Се смета дека некаде 7 до 8 посети најмалку во текот на бременоста треба да има бремената жена за да речеме дека една бременост била контролирана, бидејќи на тој начин може рано да се уочат доколку се појават одредени проблеми, да се влие на нив за да се отстранат, да се ублажат и да не дојде до предвремено породување. Ова веќе кој месец е од прилика? Па веќе ова е формиран фетус, веќе значи се работи за дете кое што е сигурно веќе блиску до термин. Ова е прашање повеќе за гинеколог. Добро, меѓутоа вие сте. Да. Она што е важно да го напоменеме исто така и во споменавте дека многу е важно да се следи целокупниот процес на како се одвива бременоста. Според вас дисциплинирани ли се луѓето? Да, свеста се повеќе се подига, здравствената едукација е на доста високо ниво во сите средини, така да луѓето веќе се добро информирани и многу ретко се случува да имаме бременост која е потполно неконтролирана. Значи, можеби не е доволен процентот на жени кои што треба да бидат максимално контролирани, како што реков 8 посети во текот на бременоста, меѓутоа сепак можеме да кажеме дека сме задоволни со следењето на бременостите. Една од состојбите кои практично се уочуваат, односно на кои што може да се влие за да се на некој начин подобри зрелоста на детето кое ќе се роди пред време е давањето на така наречените кортикостероиди на бремената жена. Докажано е дека тие медикаменти влијаат на зрелоста на органите, пред се на белите дробови кои што се најголем проблем кај предвремен родените деца, односно представуваат ризик по однос на преживувањето и по однос на појавата на хроничните проблеми понатаму во текот на животот. Значи, една од превентивните мерки што се превзема кај жените кај кои што постои ризик предвреме да се породат е давање на
тие кортикостероиди. Затоа велам дека е многу битно да бременоста биде уредно, редовно контролирана, за да се уочат сите овие состојби и на време да се интервенира. Ајде да го слушнеме прашањето на гледачот кој го имаме на линија. Ало. Добар ден. Добар ден. Повелете. Да го прашам господинот доктор. Мојата ќерка сега породена има 2 бебиња пред време родени, у систина се лежи, машко и женско, на 32 недела. И не интересира сега како се бебињата и како понатаму ќе биде со нима. Имаме два пара на близнаци, не знам за кого се однесува, едните се сега пред неколку дена за време на викендот по родувањето во 32 недела, а другиот пар на близнаци се веќе поодамна, значи има сигурно месец дена, така да веќе ги спремаме и за дома, не знам за кого се однесува, меѓутоа сигурно се работи за грижена баба, нели, која и на ваков начин се обидува да добие информација. Родителите ние ги информираме секојдневно за состојбата на децата, децата се добри, стабилни, едните и другите, не знам за кој се однесува, повторно кажувам, така да очекувам дека се ќе биде најдобро, меѓутоа кај едниот пар на близнаци кои што се сега скоро родени, кај нив ќе треба малку подолго време да престојуваат во болничка установа, додека дојде момент, нели, да се исполнат критериумите, условите за да ги испушеме дома во соодветна состојба, за да можат, нели, самостојно родителите понатаму да продолжат со нега и грижа на тие деца. Дали имаме друг гледач? Ако имаме, ајде да го вклучиме во програма. Добар ден. Добро, ние само би продолжиле понатаму, на што е важно да го споменеме. Би сакал да направиме една паралела или пак разлика кој месец од кој е поризичен. Дали Так. може би ризичноста е поголема во 8-миот месец доколку излезе плодот или пак во 7-миот? Што мислите? Многу често се поставува прашање, односно има впечаток во јавноста помеѓу луѓето дека децата кои што се раѓаат во 8-ми месец се поризични отколку тие што се раѓаат во 7-ми, да речеме, или порано. Тоа не е точно. Малку Нема обратно никакви научни, пропорционално. нема никакви научни докази дека тоа е така, дури обратно е. Колку е порано родено детето, ризикот е многу поголем. Предпоставувам дека тоа е од тамо што кога ќе се роди дете во 8 месец, тоа е веќе во термин. Се работи за зрело дете и не се очекува тоа дете да има проблем. Кога ќе се појави проблем кај такво дете, тоа веќе изгледа нешто сериозно страшно, па така луѓето мислат дека 8-миот месец е многу поризичен отколку другите месеци на бременост, односно во претходниот период. Велам уште еднаш дека обратно е, нема ништо точно во тоа тврдење, односно нема никакви докази дека 8-миот месец е поризичен отколку претходно. Колкава е, докторе, опасноста или пак ризиците за недоносени деца? Самата незрелост, самото предвремено породување и раѓањето на предвремено родено дете представува ризик. Само по себе, бидејќи практично што тоа значи? Значи дека развојот на сите органи е прекинат пред време. Значи тие се недоразвиени, се раѓа едно дете кое што има незрелост на целиот систем. Пред се белите дробови е органот кој што е најосетлив, меѓутоа тука е и централниот нервен систем, значи мозокот, дигестивниот тракт, бубрезите, црниот дроб и така натаму. Од таму произлегува тој ризик по однос на пред се преживувањето на овие деца. Колку порано ќе се родат, толку е процентот на смртниот исход поголем и обратно. Кога веќе зборуваме за смртноста, значи сега можеме да кажеме веќе дека глобално, зборам за сите недоносени деца, некаде околу 2/3 од тие деца преживуваат веќе во овие услови. Смртноста е различна во зависност од тоа колку порано се родило детето, толку смртноста е поголема. Така да се движи, да речеме, за деца што се раѓаат после 33-34 недела, преживувањето е скоро до 100%, значи меѓу 90 до 100%. Меѓутоа, како таа граница води порано, процентот на преживувањето е се помал и помал, така да некаде 25-26 недела, ако се роди дете, веќе ризикот за лош крај е многу висок, значи некаде околу 60-70% веќе од тие деца можат и лошо да завршат.
Тоа е едниот ризик. Постојат други ризици за тие деца, пред се, како што веќе спомнав, ризици поднос на компликации од страна на поедини органски системи, белите дробови, значи појава на така наречената хронична белодробна болест, која прави понатаму проблеми во текот на животот, крварење во мозочето, исто така еден од ризиците кои може да рано да се појават во текот на првите денови после раѓањето на тие деца, проблеми по однос на внесувањето на храната, толерирањето на храната, оштетување на цревата заради нивна незрелост, појава на еден посебен тип на диареја кој се нарекува некротичен ентероколит, каде што настанува буквално прскање на цревата, излевање на содржината во стомакот. Тоа се, така да речам, и пред се би ги спомнал исто така тука и можноста од појава на инфекции. Ова се деца кои што се многу податливи, склони кон појава на инфекции, бидејќи нивниот имунолошки систем, како и другите системи, е многу незрел, така да се многу подложни на инфекција. Од друга страна, самиот начин на лекување на овие деца може да биде и треба да биде некогаш малку поинвазивен, поставување на апарати за вештачко дишење, поставување на венски линии, давање на специјални препарати. Сето тоа представува ризик од инфекција, посебно кај едно дете каде што е имунокомпромитирано. Освен овие краткорочни или акутни проблеми, компликации кои што се ризик за самото дете, кај децата кои што преживуваат, а кои што се недоносени пред време родени, понатаму во текот на животот исто така постојат ризици за нив, пред се по однос на каков ќе биде нивниот развој. Се мисли на менталниот развој, какви ќе бидат нивните интелектуални достигнувања и каков ќе биде моториката, значи како ќе биде одењето, дали ќе има проблеми по однос на слабост на одредени групи на мускули, во смисла на појава на слабост, хипотонија или преголемо вкочанување, згрчување, така наречената церебрална парализа, потоа проблеми по однос на говорот, слухот, видот, значи се што значи нормален психомоторен развој на тие деца, едно од најважните прашања, и многу битно, не е само битно да детето преживее, него и како понатаму ќе се развива. И потоа една група на проблеми поврзани со видот. Тие се деца кои што многу често знаат заради незрелоста на задниот сегмент на окото, односно на ретината, да настане оштетување на видот кој понатаму може да го ослабне видот, па дури да доведе и до слепило. Секако би ги спомнал и проблемите кои може да настанат со белите дробови, кои доведуваат до една осетливост на белодробието, понатаму во текот на животот кој ќе се манифестира со чести инфекции, бронхити, појава на астма, така наречената хронична белодробна болест. Потоа можни се оштетување на срцето исто така и некои други органи, меѓутоа пред се белите дробови, срцето и мозокот се тие три органа кои можат да дадат проблеми кои подолго траат во текот на понатамошните години од животот и треба нормално да се следат и да се менаџерираат. Ајде да го слушнеме прашањето на гледачот кој го имаме на линија. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав до вас, до докторот. Поздрав исто. Би можела да поставам едно прашање до докторот. Ме интересира кај предвремено родени деца. Како е со вакцините? Од кога да почнеме со вакцинирање кај децата? Дали тука многу битна тежината на детето или има некои други фактори кои што се важни за да нема некои последици со вакцините како што се можни да се јават? Добро, благодарам. Да, едно од специфичните прашања кај недоносените што се поставува, тоа е секако процесот на имунизацијата, на вакцинацијата. Кај нив, зависно од тоа колку се предвреме родени, односно колку се порано родени, со која тежина на раѓање се родени, секако дека треба да се одложи процесот на имунизацијата, да се започне подосна. Обично гранична вредност по однос на тежината родилна, односно актуелна тежина која што треба да ја имаат за да се почне со процес на имунизација е меѓу 2 и 2,5 кила. Значи, секако дека не почнуваме со процес на имунизација кај децата доколку немаат барем 2500 грама. Секако дека тука има и голем број на други фактори, дали во текот на лекувањето на тие деца
примаат некои медикаменти кои што го компромитираат процесот на имунизацијата, како што е примање, да речеме, на крв, крвни деривати, имуноглобулини и така натаму. Во такви случаи, доколку се работи за случај каде што недоносеното го примило тој медикамент или тој крвен дериват, тогаш се одложува за 3 до 6 месеци исто процесот на имунизација од тој момент кога го има добиено крвниот дериват. Да напоменам дека процесот на имунизацијата е малку поразличен кај овие деца, односно има некои вакцини кои треба да ги добијат, а кои не се задолжителни за децата кои што се раѓаат на време. Така да и тука малку има промена во однос на вакцините, значи тоа се посебен тип на вакцини кои се даваат само кај недоносените деца, а не се даваат кај другите деца родени. Која е целта на тие вакцини? Целта на тие вакцини е пред се да се заштитат некои органи кои што се осетливи и кои можат да бидат осетливи во текот на понатамошниот период на живењето, пред се белите дробови. Веќе спомнав, неколку пати ги спомнав како најважен шок орган кај недоносеното, кој најчесто страда и кој најмногу е зафатен, се белите дробови. Тие вакцини се даваат за да се спречи и намали можноста од појава на респираторни инфекции, односно инфекции на дишните патишта. Значи тие вакцини се препорачуваат кај недоносените деца. Сите или пак поголемиот број од предвреме родените деца се во инкубатор? Да. Најголем број од децата кои што се раѓаат пред време, практично, да не речам 90%, имаат потреба од специјален третман, грижа, меѓу кои спаѓа инкубаторот. Всушност, што е целта на лекувањето на тие деца? Целта на лекувањето е да се имитира колку што може повеќе природната состојба која е нарушена на некој начин, односно кај недоносените деца да се овозможат услови какви што се слични на оние природните, какви што ги има бебето додека е во утерусот, во матката на жената. Така да ние на вештачки начин тоа се обидуваме да го направиме во специјални одели за интензивна терапија. Тоа се посебни единици, опремени со посебна опрема во болничките установи, каде што работи медицински кадар, значи лекари, сестри и друг кадар кои се посебно обучени за работа со недоносени деца. Инкубаторот е еден од апаратите кој ни е најнеопходен. Зошто е тоа така? Бидејќи овозможува температура постојана, која е соодветна за тоа бебе, и многу важниот втор фактор е влажноста, значи влажноста на воздухот во кој што се наоѓа детето треба да биде повисока отколку што е влажноста во воздухот која што ја има обично во просториите нели затворени. Така да сето тоа инкубаторот може да го контролира, да го регулира, така да е еден од неопходните апарати кои ни служи за лекувањето на недоносените деца. До кога најчесто остануваат во инкубатор? Има многу фактори кои треба да бидат исполнети. Потполни оној дел кој што треба да бидат стабилни, велиме ние кардиореспираторно, значи да немаат проблеми со дишењето, со срцевата работа, да имаат воспоставено веќе одреден режим на исхрана, да немаат знаци за инфекција и она што е многу битно, да имаат одредена телесна тежина постигнато. Обично таа телесна тежина од која што при постигнување ги вадиме, буквално кажано, од инкубаторот е некаде меѓу 1700 и 1800 грама. Значи децата кои што имаат најмалку оваа тежина веќе можем да сметаме, и ако се исполнети овие други критериуми кои веќе ги спомнав, да ги извадиме од инкубатор и да ги ставиме нели на отворено да понатаму престојуваат. Тоа не значи дека ќе ги пуштиме дома, меѓутоа да направиме еден чекор кон одењето во домашни услови. Велите нема ги пуштите дома, до кога ги се задржуваат во болница? Тој период откако Кој е моментот кога веќе се одлучува за да се тука веќе замена почнува дома? поинтензивна едукација на родителите, тие се и до тогаш во контакт со децата, меѓутоа веќе кога се надвор од инкубатор, можностите за поголем контакт се многу поголеми и подобри, така да веќе тука интензивно се почнува со едукација на родителот по однос на негата, исхраната на тие деца, и кога тој процес ќе заврши, кога детето, да речеме, добива тежина од некаде околу 1900 до 2000 грама, веќе планираме испис од болница со препораки за нега и грижа во домашни услови и нормално контроли понатаму кои што следат
по одењето во домашни услови. Да, ако имаме гледач на линија, предлагам и да го вклучиме во програма. Во меѓувреме само каква исхрана и нега им е потребна на предвреме родените деца? Да, значи веќе спомнав, во болнички услови тоа се одели за интензивна нега и терапија, каде децата престојуваат во инкубатор. Има и друга апаратура која е неопходно потребна за нив, која може да им е потребна, како што се апаратите за вештачка вентилација, секако давањето на специјални инфузиони раствори, кои што ги добиваат. Мониторирањето е многу битно на виталните параметри, значи срцевата работа, дишењето, снабдувањето на крвта со кислород, крвниот притисок, сето тоа значи 24 часовно се мониторира. Освен надзорот од страна на лекарот и сестрата, многу е битен надзорот и од ова апаратура. Добивањето на медикаментите, кои што во најголем број случаи се одвива преку венските линии, значи преку инфузиите, и храната е многу битен фактор, посебно за недоносените, пред се храната и исхраната со мајчиното млеко. Значи, ако мајчиното млеко е идеална храна и неопходно потребна за секое новородено дете, тогаш најголема неопходност или најголема потреба токму од мајчиното млеко имаат недоносените деца, бидејќи давање на друг тип на храна, оние формули млечни кои што постојат, дури во крајен случај секако дека постојат и тој тип на формули кои се за недоносени, меѓутоа давањето на обични формули на овие деца може да доведат повеќе штета од колку корист. Тоа значи дека предвреме родените деца можат нормално да се дојат? Да, доењето на почетокот не, меѓутоа бидејќи тие не се во состојба нели да цицаат, најчесто заради состојбата во која се наоѓаат, меѓутоа постојат други начини на кои што им го даваме млекото, дали е тоа преку специјални сонди или на некој друг начин, важно е да го добиваат мајчиното млеко, и тоа од првите денови веднаш после породувањето. Колку порано се почне со внесувањето на мајчиното млеко, тоа е подобро за тие деца, бидејќи мајчиното млеко е храна кај нив, меѓутоа и заштита од голем број на болести, ризици, компликации кои можат да се јават кај недоносените, кои веќе ги спомнав во првите денови и недели од нивниот живот. Кои се најоптималните, ако воопшто постојат такви години, за да се остане во бременост или во блажена состојба, а при тоа да се избегнат поголемиот дел од ризиците кои што би можеле да имаат одредени компликации за време на бременоста или пак за време на веќе кажав дека премалата возраст, прераната возраст, мислам пред се на жени пред 18 годишна возраст е ризик за бременоста да заврши пред време, и над 35 години исто така веќе возраста е таа која што го зголемува ризикот. Не велам дека секоја бременост нели ќе заврши со предвремено породување, меѓутоа ризикот е поголем во овој пременски период пред 18 и после 35 години. Добар ден. Дали се слушаме? Добар ден. Добро, имавме сигнал дека имаме гледач на линија, но добро, ајде, обидете се повторно. Колку овие деца со текот на времето доволно добро и континуирано напредуваат во однос на останатите? Да, ова е прашање многу добро. Се смета дека развојот по однос на менталниот развој и моториката, кај нив секогаш ја гледаме во зависност од така наречената коригирана возраст. Не хронолошка возраст, туку коригирана возраст. Што тоа значи? Тоа значи дека секогаш на возраста актуелна која што на детето ги одбиваме, ги минусираме тие недели или месеци колку што пред време е родено детето, сметајќи од 37 недела па надолу, така да по однос на психомоторниот развој се базираме на коригираната возраст, додека пак по однос на растот во тежина, тој раст секако поспор кај тие деца во првите месеци, првите 2-3 месеци сигурно, бидејќи најголем број од тие деца што се пред време родени и престојуваат подолго време во болница, месец до 3, зависно од тоа колку
порано се родени, така да дури подоцна, некаде после 4-5 месец станува поинтензивен прираст во тежина, за разлика од другите деца кои веќе многу повеќе, значи родени на време, кои многу повеќе напредуваат во тој временски период, и се смета дека овие предвреме родени деца ги стигнуваат своите врсници, односно децата што се родени на време, некаде на возраст од 1,5 до 2 години, значи веќе на 2 годишна возраст, зависно од тоа колку порано се родени, толку подоцна нели ќе ги стигнат, меѓутоа некаде до 2 години се изедначуваат однос на тежината со нивните. Па добро, тоа не е некој голем временски период, да. Не е. Поднос на кога веќе го спомнуваме следењето на овие деца. Значи, ајде малку подоцна за следењето. Добре. Имаме гледаш да го вклучиме, па ќе се навратиме за тоа кој е вистинскиот начин за да се следа. Добар ден. Добар ден. Повелите. Поздрав до вас и до гостинот. Благодариме. Овде е на мајка на предвреме родено детенце, сега има 5 месеци. Родено е од 34-та недела. Би сакала да го прашам докторот, значи сите до сегашни сите испитувања, следења се беа во ред. Сега на консултација со дефектолог која што беше протоколарна, се забележа дека има некоја блага хипертонија. Ние веќе закажавме преглед во болницата кај што работи докторот, кај докторка кој што е невролог специјалист за таа проблематика, меѓутоа уште немаме отидено терминот, е малку покасно. Би сакала да прашам колку тоа може да биде, да речеме, опасно, што би дали може да се интервенира, колкав е успехот на излекување и така. Значи се друго до сега беше во ред, имаше неколку прегледи кај невролог, беа добри и сега наеднаш забележа дека имал некоја блага хипертонија. Тоа би сакала да прашам, ви благодарам многу. Добро, благодариме. Значи 34-та недела колку што слушнав, бременоста е завршена, се работи за дете кое што спаѓа во групата на така наречени умерено недоносени, значи деца кои што кај кои што ризиците се многу помали отколку кај овие кои што многу порано се раѓаат, така да ова дете по таа дефиниција, по тие критериуми не би требало да има некои поголеми проблеми од стапување по однос на развојот. Ова не е чудо, кажа гледачката дека веќе неколку пати нели детето е следено, проценуване, ние тоа го правиме, значи некаде после вториот месец веќе почнуваат тие редовни контроли од страна на педијатар невролог и развоен педијатар кој суптилно, значи прецизно ја проценува развојот, менталниот и моторичниот развој. Пред се моториката, бидејќи ментално потешко може во овој ран временски период да се одреди, меѓутоа моториката веќе може да се процени. Така да не е чудо што до сега се било во ред, а веќе на 5 месеци се појавува, како што рече гледачката, благ хипертонус, тоа значи зголемен тонус, зголемен цврстина на мускулите, што не мора да значи ништо посебно. Препорачувам само да се оди на тој преглед редовен кој што веќе е закажан, доколку има проблем, ќе биде тој уочен и доколку има потреба ќе биде препорачана соодветна терапија, така да се очекувам дека нема некои големи отстапувања, да. Според ова што го слушнав, да. Ајде да го слушнеме другиот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Би сакала да прашам докторот, трудница, ако прима глукофаж, дали постои од 1 милиграми, а во 7 месец на бременоста, дали постои можност или ризик од преживено породување, мислам, дали ќе има доволно шеќер до бебето, нели, заради примањето на глукофажот. Значи, ризикот дали е за преживено породување, ќе се взима до 1 милиграми, пред тоа се взима по 5. По однос на глукофажот и предвремено породување, мислам дека не постоја некоја позитивна корелација по однос на предвременото породување, меѓутоа, како и секој друг медикамент кој што се прима во текот на бременоста, некој повеќе, некој помалку знаат да влијаат нели на плодот, посебно на плодот кој што се наоѓа во првите 3 месеци од развојот. Тие се највулнерабилен период кога можни се да настанат некои оштетувања на поедини органи. Со тоа да зависи за кој тип на медикамент се работи, некои се во групата на поризични, некои на помалку ризични.
Секако дека тој препарат што ми е даден, докторот што го препишал знае дека го препишува на бремена жена и сигурно не би го дал во дози големи или препарат кој што сигурно предизвикува штетни ефекти кај плодот, значи минимални се шансите за било какви оштетувања. Инаку, напоменувам уште еднаш дека секој медикамент кој што се прима во текот на бременоста може да влие на плодот, особено во првите 3 месеци, напоменувам уште еднаш, кога е тој највулнерабилен, најосетлив период за развојот на органите. Да, ајде да подобјасниме уште збор 2. Пред малку го начнавте следењето на нови деца, па може да се надобрземе. Следењето на овие деца е многу важен фактор. Како што веќе реков, не е битно само детето да преживее, него и каков квалитет на живот ќе има. Тоа е најважно. Да, порано кога се почнуваше нели со работењето, значи борам за период пред 40 или 50 години кога смртноста била многу висока од кај овие деца, и кога се усвоиле методологиите кои придонеле до тоа да спрежувањето се зголемува, можеби тогаш во тој период, значи зборам за период пред 40-50 години, било битно само да се спасат, да преживеат овие деца. Тие деца почнале да преживуваат, меѓутоа напоредно со зголемениот процент на преживеани деца се појавиле хроничните или долгорочните компликации, проблеми кај нив. Пред се, реков, проблеми поврзани со белите дробови, срцето, меѓутоа развојот на централниот нервен систем, односно психомоторниот развој кај овие деца. Од тие причини овие деца бараат доста чести рутински контроли. Колку е понезрело детето, толку почести контроли и подолг временски период во текот на животот, секако во првите 2 до 3 години многу интензивно следење, а и можем да кажем до тргнување на училиште. Значи, школските деца исто така, кои што се родени како недоносени, треба и понатаму да се продолжи со нивното следење, бидејќи е многу битен каков успех ќе постигнуваат на училиште. Ако немаат некои видливи, груби отстапувања од психомоторниот развој, некои од тие деца може да имаат некои полесни отстапувања кои што се манифестираат со тешко следење на наставата, со пореметена способност за концентрирање, со една хиперактивност кои спаѓаат во групата, велам, на полесни отстапувања. Затоа кај овие деца е потребно следење, често редовно следење, и тоа следење од цел тим на лекари. Значи не е доволно само да ги следи педијатар, неонатолог, кој што работел, да речам, со нив во првиот месец, 2 или 3 додека траело лекувањето, туку и други профили на лекари, како што се веќе ги спомнавме, педијатриски невролог, развоен педијатар, потоа дефектолозите, логопедите се исто така многу битни во нивното следење, социјални работници, психолози, кардиолог, пулмоалерголог, значи еден цел тим од лекари треба да биде околу. На некој начин да се следи целокупното функционирање на внатрешните органи и на целокупниот организам. Поздрав за следниот гледач. Добар ден, дали се слушаме? Добар ден. Повелете. Да. Вака докторот е доста фино објаснува и баш би сакал негово мислење да даде во врска со тоа дали има некои генетски истражувања за порано некои да се родат, да речеме, например Моцарт на 4 години веќе вршил концерти држал. Значи предвреме созрел и станал генијалец. Дури јас мислам дека сум предвреме роден. Ова за да стане малку шармантна емисијата и сега треба да го чекам времето да помине па да дојде и јас, значи, например, може да ме земат за советник на економисти, на политичари, бизнисмени, значи дали има генетски инженеринг или да може да се созрева пред време, како што и мачкаве, да речеме, партизаните со томацин, за побрзо да созреат. Нели малку за шарм за емисија да внесеме, а и уште нешто да ви кажам, ова што е предлогов, нема врска со ова, ама ќе ми стрпите уште малку, ќе ве молам, вие сте фини луѓе, се гледа. Вика 18 месеци за овие што се бремени. Рачунај се, тоа е година и по 4 деца, тоа се 6 години. По 100 жени во една фабрика, или тоа се 600 години треба да работиме за некоја што раѓала деца, ми така ќе си раѓа. А овие што не се женети, да не правиме муабет.
за нив место како на западот да се плаќа такси, ова се правили во една мисија во друга. Добро, да, ви благодарам. Различни видови на примери, а се надевам дека ќе ви се реализираат желбите да станете советник за економија. Не, добро, има во историјата познато е дека многу паметни луѓе, интелигентни, се родени како недоносени. Еве моментот би го спомнал Черчил, например, се знае дека е гледачот го спомена предвреме Моцарт. родено, да. Така да има примери такви, не знам, ја велам дека тоа се најголем процент од децата кои што се родени предвреме немаат проблеми по однос на развојот и многу од нив стануваат, постигнуваат високи интелектуални способности и немаат никаков проблем понатоа и може да станат и советници за економија секако. Да, добри математичари, економисти и така натаму. По однос на генетската предиспозиција, мислам дека и такво нешто спомна, кога веќе еднаш се случи предвремено породување, шансите при наредна бременост да повторно заврши предвреме се многу големи. Значи, колку повеќе пати предвреме родено дете, толку се зголемуваат ризиците, шансите да повторно да се појави предвремено породување. Тоа постои како ризиков фактор, значи веќе една бременост завршена предвреме. Тоа е кај мајката, а дали детето кое е излегло како предвреме родено, во случај да е нели девојче, за време на својата бременост понатаму, нејзиниот плод ќе биде исто така. Дали тука генетската компонента игра? Да, се смета дека постои генетски фактор, предиспозиција некоја која се пренесува од родителите да во текот на репродуктивниот период бременоста се заврши предвреме, така да постои и генетска оптеретеност. Да, или пак можеби доколку постоеле одредени причини кај нејзината мајка за ризик фактори за такво. Ако се генетски поврзани, да. Ако се генетски поврзани, пред се мислам на аномалиите на гениталните патишта, ако се поврзани со некој генетски проблем кој што се пренесува потоа и на поколението. Да, кои се вашите совети за родителите, за мајките, за оние кои што се Значи, придржување пред се по однос на оваа тема која дискутираме денеска, во целиот репродуктивен период да се придржува кон еден нормален хигиено-диететски режим, ние велиме, нели, нормален тип на исхрана, физичка активност, работење, неупотреба на штетни агенси, медикаменти, дроги, пушењето исто така уште еднаш ќе го спомнам, умерена физичка активност, нормална една исхрана, во текот на репродуктивниот период, дебелината исто така, преголемата дебелина, обезитетот е ризиков фактор за предвремено породување, како и премалата телесна тежина. Конструкција? Исто така, па конституцијата, да, можеби астенични слаби луѓе, да речам, со пониска тежина, како и оние со преголема тежина, исто така постои ризик за предвремено завршување на бременоста. Во периодот на бременоста, најголем апел да се придржуваат кон сите овие совети што ги кажав и основно редовно да посетуваат матичен гинеколог акушер кој доколку има некој проблем ќе го уочи и ќе даде соодветен совет што треба да се прави. Доколку дојде до предвремено породување, мора се заврши бременоста со предвремено породување, упатување во болница, раѓањето да биде секако во болница и тоа во болница во која што има услови за згрижување на тие деца кои што се раѓаат недоносени. Значи, најидеално би било во болницата во која ќе се породи мајката да има и одел за интензивна терапија каде што веднаш ќе се прифати бебето и ќе се продолжи со лекување. Кога се воочува дека можеби ќе се случи предвреме излегување може во текот на целата бременост, водењето, значи после 22-та недела веќе кои се сигналите дека ќе излезе веќе пак навлегуваме во дел на гинекологија, значи лабораториски параметри, промени на состојбата на плодот по однос на оној запис што го дава можеби местоположбата на срцето, местоположбата, изгледот на плодот, изгледот на утерусот, аномалии евентуално постоечки, некои димензиите на плодот, количината на плодовата вода, значи има многу работи кои можат да укажат на тоа дека можеби бременоста ќе се заврши порано. Кој е најдобриот начин за да имаме добри, здрави млади генерации? Па еве веќе го кажавме тоа неколку пати, значи придржување на сите овие
совети кои што ги кажав по однос на начинот на животот, редовни здравствени контроли, лекување во соодветни установи болнички и следење секако на оние состојби ризични кои што се до тогаш додека треба и соодветно укажување на соодветна медицинска грижа. Ви благодарам. О. Во денешна Телма амбуланта зборувавме со примариус доктор Душко Фидановски, педијатар од клиничката болница Аџбадем Систина. Ви благодариме почитувани за искажаната доверба. Не заборавајте, чувајте си го здравјето.